Почнуваме со настаните на денот. Света Лидија Македонка е името на новата црква. Неповратна помош за млади земјоделци. Се укинува таксата за македонските транспортери. Се враќаме по рекламите. Добре дојдовте во светот на информатичката технологија. Netcom, единствен сертифициран сервис за компјутери и периферни единици. Во Netcom вршиме продажба и сервис на сите видови компјутери и компјутерски компоненти, лаптоп компјутери, сервери, периферни единици, печатари, мултифункционални печатари, скенери и друго. Netcom компјутери на улица Кочорацин 35. Сигурноста не доаѓа случајно. Таа е резултат на искуство, традиција и знаење. Сигурноста има ново име. Осигурување Македонија, Виена Insurance Group. Во тек се подготовките за отпочнување на изградба на новата црква во Свети Николе. Недела, 15. јуни, ќе биде значен ден за Свети Николчани, за сите верници кои се наклонети кон Бога. Потребата и иницијативата Свети Николе да добие уште еден Божји храм е токму од верниците. Порастот на населението во Свети Николе е уште една причина за изградба на нова црква. Како што напомена и отец Зоран, оваа црква ќе биде посветена на Света Лидија Македонка. Thank you.
Сите млади земјоделци кои ќе сакаат да почнат собствен бизнис, државата ќе им помогне со неповратна финансиска помош до 600.000 динари. Младите земјоделци треба да имаат деловен план и да е индивидуален земјоделец или трговец поединец не подолго од 18 месеци. Барателот треба да има средно земјоделско образование или обука, да ги почитува добрите земјоделски практики и мерките за заштита на природата и животните. Оваа финансиска поддршка е неповратна, а ќе се контролира 5 години. На состанокот кој се одржа на 11 и 12 јуни 2014 година во Букурешт, Романија, Македонско-Романската мешовита комисија за меѓународен превоз на патници и стока во патниот сообраќај потпиша протокол со кој е договорено за 2014 година да се размени дополнителен контингент од 350 билатерално транзитни транспортни дозволи за превоз на стока и 50 дозволи за и од трети земји, стои на официјалниот сајт на Министерството за транспорт и врски. Меѓу другото, постигнати и договор од 17 јуни 2014 година да се укине патната такса за дозволите за и од трети земји за македонските транспортери, која досега изнесуваше и до 700 евра по тура. Министерството за транспорт и врски континуирано одржува состаноци на мешовитите комисии за превоз во меѓународниот патен сообраќај, за дополнување на квотите на транспортни дозволи и либерализација на превозот со земјите со кои остваруваме економска размена со цел овозможување на непречен транспорт за македонските транспортери. Продолжуваме со спортот. Почнуваме веднаш со настаните од спортот. Фудбалскиот клуб Овчеполе во недела на гостински терен во Кочани го игра последниот натпревар од бараж средбите. На стадионот Никола Мантов со почеток во 17 часот сите љубители на фудбалот ќе може да го проследат натпреварот помеѓу фудбалскиот клуб Овчеполе и фудбалскиот клуб Огражден. Ова е последната бараж средба за пополнување на третата лига. Со надпреварот помеѓу Бразил и Хрватска започна 20-тото светско фудбалско првенство, а домашниот тим се радуваше на 3:1 триумфот против коцкастите. Факт е дека гостите одиграа храбро и во најголем дел од мечот беа изедначени. Како и да е, Селеако ги искористи грешките на ривалот, лошиот ден на голманот Плетикоса и подароците од судијата на двобојот. И покрај незадоволството од фановите на коцкастите, сепак резултатот е 3:1. Почина Васил Николовски, еден од најпосветените спортски работници во македонскиот мотоциклизам. Беше организатор на голем број трки во мотокрос, истакнат учесник на познатото ФИМ Рели, долгогодишен активист на овој спорт. Васил Николовски беше прв човек на клубот Вардар неколку децени, ја подготвуваше и организираше трката во Орман. Со неговата смрт, македонскиот мотокрос ќе остане сиромашен за еден врвен спортски работник, но сеќавањата и спомените за него ќе останат вечни. Завршивме со спортот во продолжение временската. Од управата за хидрометеоролошките работи за денес се најавуваат нестабилно време со локална појава на порен дожд, грмежи, засилен ветер и изолирана појава на град, особено во северните и западните делови на земјава. За време на викендот нестабилно ќе биде во поголем дел од земјава со порени врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер. Овде завршуваме со настаните за денес. Јас ви благодарам за вниманието и ви посакувам убав и пријатен викенд. И покрај најавите за локално нестабилно време со грмежи. Сепак, уживајте во викендот. Пријатно!